следите централниот дневник на КТВ телевизија. А во него детали за одбележувањето на овој вторник 22 октомври 2024 година. Деталите во продолжение. Градоначалникот Митко Јанчев очекува до нова година да проработи ски центарот Михајлово. Градежните работи привршуваат, а се очекува пристигнување и поставување на опремата и механизацијата. Ние пред две недели заедно со председател на Советот го посетивме. Ја посетивме изградбата на ски стазите, ски центарот по назив Михајлово. Тоа е индивидуален, независен проект од било што. Значи, проект кој што негде ќе кошта околу 400.000 евра. Благодето тука као драчани и околината на Кавадачо ги има за тоа што тоа е целовкупна донација од приватни компании, кои што неколку пати ги имаме спомнато. Во моментот се работи на завршување на завршна фаза на стазата. Подземната инсталација се става електрификација, се ставаат каблите, се става осветлувањето на самата стаза и се работи на самото плато, кое што така наречено бачило ќе биде во функција на самата стаза. Стазата, како што знаете, е со должина од 400 метри, со ширина негде од 45 до 50 метри. Самото плато е со површина од над 21 метри квадратни. Со дражините кои ќе ги имаме таму, ќе имаме можност да изнаемиме ски, втора употреба, кои ќе веќе се престигнати по символична цена, а за учениците од прво до девето и средно образование ќе бидат бесплатно со нивните професори. Ќе имаме можност за рекреација. Жичарата треба да стигне на 15 ноември од Полска и рокот за завршување му е 10 дена на монтажа. Она што е друго битно е битно дека се копа вештачка акумулација со скоро речиси 5000 метри кубни езерце, кој ќе биде заштитено со така наречена мрежа и изолација и ќе се наполни акумулацијата. Топовите за вештачки снег се веќе пристигнати, инсталацијата се монтира, така да први што ние ќе поставиме таму вештачки снег со 40 сантима дебелина на целата стаза, врз основа на временските прилики кога ќе имаме температура под минус 3 и после природната појава, нели самото врнење на снег, ќе биде одржувањето на самата стаза. Очекуваме ратракот да ни стигне за две недели, кој ќе е порачен од Германија. Очекуваме болничното коме да ни биде спремно за медицинскиот тим, кој ќе треба да го имаме во склоп на самата стаза. И ако бидат временските прилики, како што и треба да бидат во месец декември после 20, ја очекувам и пред нова година да таа стаза биде ставена во функција. Меѓутоа, ако временските прилики пролонгираат со ниски температури, првата прилика ќе биде ставена во функција самата стаза. Како што кажавте и сами и на националните телевизии, а реци нема и клуб кој се занимава со скијање професионално или инструктори и професори по физичко и здравствено образование кои што се нема јавно и обратно во општина Кавадарци да изрази една искрена благодарност и да учествуваат дел, да бидат дел од таа стаза по нејзиното пуштање, да се организираат и професионални надпревари на самата стаза, меѓутоа и луѓето се нудат за едукација на нашите деца и на повозрасни луѓе кои што ќе научат да уживаат во зимските денови во самото скијање. Очекувано е на таа надморска висина со акумулациите со вештачкиот снег и со благодарение на ратракот кој што го имаме, да таа ски сезона не биде пократка од завршување на месец март или 32 дена некаде викенди, кои што треба да ги имаме како викенди, односно 3 месеци најмалку да имаме таму скијање и рекреација на самата локација Михајлово. И е многу голем момент тоа што во многу делови во Македонија каде што веќе изградени скијалишта, изградени жичари се на некој начин не одржуваат и само уништуваат. Ние сме иницијатори на нешто ново, кое што е голем благодет за општината, за најмладите и за повозрастните и за сите оние кои што сакаат да рекреираат, а верувам дека не постои човек кој што на 30 км би имал таков благодет, а не би го искористил денот за да се рекреира или за да спортува. Таа замисла пред 4 години, како што ви споменав и тогаш, 4 години се работеше на урбаничка документација и очекувам после пуштање на стазата и до година и наредните години
да таа зона во Михајлово се развива во една малку поширока зона, со повеќе индивидуални домовења, со наша помошна урбанизација, со градење на повеќе хотели, нема да одиме на мегаломанско градење, него на она што е функционално и во интерес на граѓаните, меѓутоа и самоодржливост. И јас како општина и градоначалник, заедно со совет и служител, можем да ветам дека одржувањето на стазата, одржувањето на патната инфраструктура и во зимството и во летните ќе биде на приоритет, така да секој ден ќе може таму безбедно да стигне, да се паркира и да си ги исполне својот ден или својот викенд. Нашите најмлади, покрај тоа што ќе научат да скијат, ќе научат да се дружат и ќе бидат едни од посовремените во делот на самоизградувањето и носењето на самодоверба во делот на спортувањето. Јубилејни награди за вработените во кавадаречките образовни институции. Општина Кавадарци ќе додели награди за сите вработени во основните и средните училишта кои годинава слават 10, 20, 30 и 40 годишен јубилеј. Општина Кавадарци, следејќи ги добрите пракси и примери и почитувајќи ги законските регулативи, меѓу првите општини во државата, ќе исплати јубилејни награди од надомес за троски поврзани со работа и тоа за нашите образовни работници од основно и средно образование. Поточно, значи, со подпишувањето на колективниот договор меѓу владата и Министерството за образование заедно со сите образовни институции од основно и средно образование. Во договорот обврската е од 24 година да се исплачат јубилејни награди на нашите просветни работници и тоа за 10 години стаж, 20 години, 30 и 40 години. Поточно, за 10 години стаж се доплеча 50% од нето просечната плата, за 20 години стаж 100% од нето просечната плата, за 30 години 150%, и за 40 години 200% од нетопросечната плата. Општина Кавадарци ги обезбеди своите средства заедно со секторот за финанси преку заштеди од текното работење, домаќинство функционирање на основното и средното образование и во текот на месец ноември, првата недела, ќе бидат исплатени јубилејните награди за сите наши просветни работници. Работилница за пристап до правдата во областта на животната средина. Оваа работилница е дел од проектот «Унапредување на еколошката правда» во Република Северна Македонија, обезбедена од UNDP. Денеска во Кавадарци се одржа работилница за зајакнување на капацитетите за пристап до правдата во областта на животната средина. На работилницата се говореше за институционалната рамка за заштита на животната средина во која спаѓаат пред се владата преку стратешки инвестиции, потоа присутните се запознаа со надлежностите на Министерството за животна средина и просторно планирање, стана збор за надлежноста на општините преку доделување на интегрирани еколошки дозволи, инспекцијски надзор и елаборати за заштита на животната средина. Исто така се говореше и за улогата на Народниот правобранител, судовите и Државниот инспекторат за заштита на животната средина. Интересни дискусии се развија и на тема можности за вклучување на јавноста во процесот на донесување на одлуки поврзани со оваа тематика. Оваа работилница е дел од проектот «Унапредување на еколошката правда во Република Северна Македонија», обезбеден од глобалната програма на UNDP за зајакнување на владењето на правото, човековите права, правдата и безбедноста за одржлив мир и развој. Кавадаречки дол како почетно решение за заштита на амбиенталниот воздух. На вториот форум за заштита од загадувањето, кавадарчани го одбра ова решение од неколкуте понудени. Пред година дена, може би повеќе, Универзитетот Гоце Делчев под водство на професорот Дејан Мираковски една година правеше истражување за квалитетот на воздухот во Кавадарци.
резултатите ги добивме неодамна, истите беа јавно објавени. За Кавадарци случајот беше дека главното загадување доаѓа во транспортот и во грејната сезона доаѓа од загревањето со биомасата. Денеска сме собрани овдека со кавадарчани, со граѓаните на Кавадарци, да одбереме мерка која што треба да се имплементира, а таа ќе биде кофинансирана од Кавадарци, меѓутоа и од донаторот на проектот, Шведска, и мерката треба да придонесе кон намалување на загадувањето во Кавадарци, но и унапредување на квалитетот за живење на кавадарчани. Јас морам да прашам, колку се веродостојни резултатите, ако се знае дека наназад неколку месеци стопанските субјекти, односно прецегигантот Фени Индустри, не работи, не функционира? Во таа анализа беа земени предвид сите параметри, вклучително и овој, дека фабриката Фени, додека се правеше истражувањето, не работеше. Овие истражувања во принцип се прават по 3 години, меѓутоа заради определена конструкција, вклучително и финансиска конструкција, ние ја направивме само за една година. Тоа што го имаме како резултат покажува дека транспортот низ целата година, меѓутоа и биомасата од домаќинствата и сите останати кои што се загреваат нели на биомаса за време на грејната сезона е главниот причинител. Да се направи најверојатно во некое друго време, може би резултатите ќе покажат нешто друго, меѓутоа со тоа што располагаме, тоа е резултатот. Предпоставам дека имате веќе и предлог проекти кои што би можеле да се имплементираат? Предлог проектите денеска се ставени пред граѓаните на разгледување и на гласање и во зависност од тоа што ќе одлучат, во соработка со Обштината Кавадарци, истите ќе бидат имплементирани. Обштина Кавадарци, заедно во соработка со UNDP, по делот меѓу трите обштини кои што бевме избрани за намалување на загадување на амбиенталниот воздух и детектирање на неговото загадување, денеска врз основа на вториот граѓански форум се донесе одлука 20 милиона денари да се инвестираат во делот на Кавадарички дол, поточно по должината на Кавадарички дол во урбаната заедница Слога и урбаната заедница Задруга. Самиот Кавадарички дол, откај што почнува неговата соводолница, па се до моментот на отворен дол во неговата должина, се направи проект за комплетно негово затварање и се направи проект за комплетно негово уредување, односно ќе добиеме негде околу 14.000 метри квадратни корисна површина, корисна површина која ќе содржи повеќе зеленило, хортикултурно уредување комплетно со дрвја, патеки, летниковци и сите содржини за рекреација за и најмладите и повозрастните луѓе. Поточно кажано, од една неискористена површина која што сега е само една суводолница, ќе добиеме 14 метри квадратни комплетно функционална целина во делот на зеленило, екологијата, рекреација за сите наши сограѓани. Јас сакам да благодарам на сите учесници кои што учествуваа во овие форуми и кои што претежно изминативе 7 месеци преку Универзитетот Гоце Делчев, нивната лабораторија, UNDP, Сектор за живота средина во Обштина Кавадарци и другите вклучени невладени организации во делот на екологијата, успеа да ги детектираат точно нашите недоследности во делот на зголемувањето на PM частичките во амбиенталниот воздух и овој еколошки проект со вредност од 20 милиона денари кој ќе биде финансиран 10 милиона денари од UNDP и 10 милиона денари од Обштина Кавадарци, очекуваме наредната година да биде завршен, добиеме 14 метри квадратни зелена еколошка средина и површина за рекреација и обезбедување на почист воздух.
Продолжуваме со дневникот и со најактуелните информации во делот на градежните активности во Обштина Кавадарци. Продолжуваат градежните активности на улицата Ристо Џондев, кои опфаќаат реконструкција на таложници и изработка на атмосферска канализација Фи-1000 во должина од 200 метри и поставување на атмосферски решетки. Изведувач на работите е градба Промет. Исто така продолжува изградбата на парк во склоп на Средното обштинско земјоделско шумар училиште Ѓорче Петров на површина од 14.000 метри квадратни. Се асфалтира фудбалско и кошаркарско игралиште и се постави комплетна конструкција за кошови и фудбалски голови. Изведувач на работите е компанијата Power Trade. Да подсетиме, го следите централниот дневник на КТВ телевизија, а следна информација ни е од Општина Росоман. Росоманскиот совет вчера ја одржа редовната 45-та седница. Усвоена предлог програмата за одбележување на општинскиот празник 17 декември. Советот на Општина Росоман вчера одржа редовната 45-та седница. На почетокот на истата, советниците го вратија на поправање записникот од предходната седница по забелешките на советникот од Левица. Откако го изгласа предложениот дневен ред, советниците прво го слушна извештајот на Комисијата за финанси и буџет, пошто се разгледа неколку барања за финансиска помош од физички и правни лица. Некои од барањата беа усвоени, некои одбиени, а некои вратени на дообјаснување. Потоа советниците го слушна извештајот на Комисијата за образование, култура, спорт и одбележување на празници и манифестации и во рамките на истиот едногласно ја усвоија предлог програмата за одбележување на општинскиот празник 17 декември. Како последна точка, советниците ја разгледа предлог измената и дополнувањето на годишниот план за вработување во општината за 2024 година, но не дадоа зелено светло за истата. Во дневникот информации од областта на културата. Промовирана книгата «Жените борци од Тиквешијата» во периодот од 1941 до 1945. Според авторот на книгата, целта е да ги сочуваме од заборав имињата кои се споменуваат во истата. Ова е проект финансиран од Министерството за култура. Книгата содржи биографии на повеќе од 200 жени борци од Тиквешијата. Опфатени се само Тиквешијата? Од Кавадарци, Ваташа, околните села, повеќе села, кои што заслушиле со својата смелост и храброст и помогнале во народно-слободителната борба за слободата за Македонија. Во книгата се запишани жени кои што работеле во позадина и помагале народно-слободителното движење, дале свој придонес со извршување на курирска служба, наоѓање илегални засолништа за партизаните, болните, повредените, извидничка дејност. Исто така тука во книгата е запишано, според податоците што ги имаме, дека немало жени кои што не биле вклучени во тие одбори со собирање и обезбедување на храна, лекови, облека, подготвување и изработување на облека за потребите на партизаните. Според историската документација во Народно-слободителната борба во Македонија, учествувале вкупно 5752 жени. Од нив, околу 300 загинале на фронтот, 7 биле прогласени за народни херои, а 141 жена се носители на високото признание за своето учество во НОП, партизанска споменица 1941. Голем број жени биле одликувани со ордени или медали за храброст, братство и единство и заслуги за народ. Ова само зборува и покажува за големината
и главното чекорење на жените на патот кон слободата, за што ја заслужиле почитта и незиното место во обштеството. Тоа ни беше и намерата, значи, реков да не ги заборавиме, да имаме пишан документ, писмен документ, книга, кој што ќе не подсетува, да ги спомнуваме, затоа што без таа дејност, не знам колку би успеало партизанското движење. Вредноста на синдикалната минимална кошничка за месец октомври 2024 година изнесува 61.249 денари, информираат од Сојузот на синдикати на Македонија. Со изнаемен стан од 60 метри квадратни за октомври кошничката изнесува 76.624 денари. Споредбено со вредноста на синдикалната минимална кошничка за септември 2024 година, која изнесуваше 61.306 денари, е намалена за 57 денари. Просечната месечна исплатена нето плата повработен втор месец оди во надолна линија, иако во август е за 136 денари повисока од јулската плата и изнесува 41.907 денари, сепак е пониска од јулската која изнесуваше 41.939 денари. Според податоците на Државниот завод за статистика, просечната плата за август изнесува 41.097 денари и е помала дури од онаа од мај 41.252 денари, а е речиси иста со платата во април која изнесуваше 41.085 денари. Во дневникот информации од политиката, СДСМ бара поддршка за законот за минималната плата од 450 евра, ДПМН е да се преиспита. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија вчера го поднесе предлогот за изменување и дополнување на законот за минимална плата во Собранието. Со оваа мерка предвидуваме минималната плата да се зголеми на 27.700 денари, односно 450 евра. Ова не е бројка, ова е чекор кон подобра иднина за секој работник, за секој кој се бори да обезбеди подобри услови во своето семејство. Нашите сограѓани секојдневно се соочуваат со се поголеми економски предизвици. Цените на основните производи растат, куповната моќ паѓа, а многу семејства едва и врзуваат крај со крај. Граѓаните не се статистика. Зборуваме за вистински животи, за родители, за млади, за возрасни сограѓани, кои секојдневно се борат да обезбедат достоинствен живот за своите семејства. Токму затоа, зголемувањето на минималната плата е итно и необходно. Жалиме што владата на ВМРО-ДПМН не ги слуша потребите на народот. Во време кога граѓаните се борат со високи цени и намалени приходи, владата не превзема ништо за да им помогне на граѓаните. Социјалната несигурност расте, платите опаѓаат, а потрошувачката кошничка веќе достигна огромни 61.306 денари. Ниту една од мерките на владата за намалување на цените не даде резултати. Напротив, куповната моќ на граѓаните се намалува, а тие веќе не може да си дозволат дури и основни прехранбени производи. Работниците, особено оние со најниски примања, се оставени на милост и немилост на пазарот. Почитувани пратеници, погледнете околу нас, во Србија, Црна Гора и Хрватска. Во соседните земји минималната плата расте. Во Србија е донесена одлука да биде 457 евра. Во Црна Гора 700 евра, во Хрватска веќе 677 евра. Нашите работници заслужуваат подобро,
тие не се помалку важни од оние во соседството. Нивниот труд и посветеност мора да бидат вреднувани и тоа сега. Време е да се погрижиме и да им обезбедиме животен стандард кој ќе им овозможи да живеат достоинствено. Работниците не треба да бидат жртва на политичките игри. ВМРО ДПМН веќе бланко го одбива нашиот предлог. Но ние велиме, ова не е време за партиски интереси. Пратениците од ВМРО ДПМН треба да го преиспитат својот став и да помислат на луѓето кои секојдневно се борат за подобар живот. Ова е првиот чекор кој кон покачување на сите плати и подобрување на стандардот на сите граѓани. Ги повикуваме сите пратеници, без оглед на политичката припадност, да гласат за подобар животен стандард. Сега е време да се издигнеме над партијските разлики и да направиме нешто вистински важно за граѓаните. Секој глас за овој закон е глас за подобар живот, за илјадници работници и нивните семејства. Нема ништо поважно од тоа. Да се обидеме во оваа борба и заедно да донесеме поголема минимална плата за подобар живот, за подостоинствен труд, за иднината на нашите деца. СДС ги партизираше службите, а НБ ја водеше партиски функционер, рече на денешната пресконференција Бране Петрушевски од ВМРО ДПМН. СДС ги партизираше службите, а НБ ја водеше партиски функционер. Виктор Димовски беше член на извршниот одбор на СДС, долги години беше во голем број партиски комисии и совети. Тој, начело на АНБ, дојде како чисто партиско решение. СДС, наместо да ја професионализира службата, ја партизираше, дополнително на тоа шиканираа професионалци и избркаа од АНБ се што не е во нивната матрица. СДС проведе хајка во службите и наместо институции за почит добивме институции на кои им се случија низа пропусти, како издавање пасоши на над 20 наркобосови од регионот и светот кое е траело со години, без никој да го примети или спречи. Видовме кои се последиците од лошото владење на СДС од државата и управувањето со службите. Заврши времето на партизација на службите. Следува ново време на промени и професионализација. Продолжуваме со спорт. Утре ќе се одиграат осми на финалните надпревари од фудбалскиот куп на Македонија. Актуелниот освојувач на трофеот од минатата сезона, екипата на Тиквеш, ќе му гостува на Скопски Вардар. Утре среда, 23 октомври, ќе се одиграат средбите од осми на финалето од купот на Македонија во фудбал, најмасовното надпреварување во нашата земја. 16 екипи, од кои 15 доаѓаат по одиграната прва фаза, а последната екипа е Тиквеш како бранител на Пехарот, кој обезбеди директно место во оваа рунда. 11 учесници се прволигаши. 4 тима доаѓаат од втората македонска фудбалска лига, а една екипа е третолигаш и тоа е екипата на Шкендија од Дарачиново. Брера во Струмица ја пречекува Беса. Гостивар е домакин на Штипска Брегалница. Тетовска Шкендија доби би рекле најлесен противник во именјакот Шкендија од Дарачиново. Шампионот Струга Тримњум ке го нагости второлигашкиот лидер Македонија Ѓорче Петров. Во Кратово ке се сретнат поранешните куп посвојувачи Силекс и Шкупи. Арсимик игра со Воска, а во Битола Пелистер го пречекува тимот на Детонит Плачковица. Некако најинтересно би требало да биде на надпреварот помеѓу Вардар и актуелниот куп освојувач Тиквеш. Вардарци им останаа должни на Кавадарчани по средбата во првенството во Кавадарци, токму затоа се очекува борбен и интересен надпревар. Сите надпревари се играат утре, среда, 23 октомври, од 14 часот. Ако нема победник, по регуларните 90 минути,
веднаш се пристапува кон изведување на пенали. Доктор Бошко Илиев со забележан уште еден успешен испливан маратон. Почитувани сограѓани, задоволство ми е да ви информирам за последниот мој пливачки настан во неделата сега, на 20 октомври, во Грција, на Егејското море, градче Велика, некаде под Платемона, 10-15 км. Еден нивен традиционален маратон во овој период на годината. Што да кажам, беше убаво, прекрасно, организацијски и со една дружба. Специфично беше тоа што маратонот беше доста тежок, захтевен во однос на разбрануваното море. Денот беше нели малку тмурен, со ветар, морето немирно, така да можам да кажам дека ова беше еден од моите најтешки, ако не и најтежок маратон во кариерата. Сепак со упорност и со желба за да се оствари целта, успеав да го испливам за 1 час и 15 минути. Од организаторот добив вообичаени почести како гостин, единствен странец кој настапи, нормално единствен од Македонија. Така да, тоа беше тоа. Мојот 23-ти овогодишен маратон или 162-ти во кариерата. И сега еве се подготвувам во овој престоен викенд да го отпливам мојот последен маратон барем на отворени води во сабота, исто во Грција, во градчето Никити. Ќе го пливам по пети пат и се надевам дека овој пат морето ќе биде мирно и дека ќе биде се во најдобар ред. Така да тоа ќе биде 24-тиот мој овогодишен или 163-тиот и полека-полека овогодишната пливачка агенда се приближува кон крај. И пред самиот крај на дневникот да погледнеме какво време не очекува. Утро студено со појава на магла по делни котлини. Преку денот сончево со слаб ветер претежно од северен правец. Температура до 23 степени. Почитувани гледачи, го следевте централниот дневник на КТВ телевизија. Останете и понатаму со нашата програма и имајте пријатни мигови.